Уште еден Македонец од Егејска Македонија, доселен или насилно иселен од своето родно место. Ајде, ве молам, претставете се за Казвам се Јордан Делчев. Мојот дедо е од село Зрнево, Драмска околија, Егејска Македонија. На сила се иселени 25-та година. Прво се били во Пазарџик три месеци и се вратили назад, поблизу до родното село, ако се отвори границата, да се вратат пак во Зрнево. Оставили са куќи, имот, стока. Всичко е било. Какво са можели да качат на една волска кола, с това са дошли. Волска каруца. А вашите говореа македонски? Говореа се. А грчки? Грчки не. Не грчки, а? Не знае грчки. Зошто ве истераа? Молам? Зошто ве протераа? Зошто сме македонци? Таа беше причината. Оште 25-та година, да. Затоа са ги изгонили сите. Целата фамилија. И како дојдовте до Пиринска Македонија, до овде во Бугарија? Пешки. Со волска кола. Што можат да товарат на неј, го зимат, а другото всичко остават там. И во кое место се населивте овде? Во село Копривлен. Во село? Копривлен. Копривлен. Каде е тоа село? На 7 километри од Гоце Делчев. На 7 километри од Гоце Делчев. И сега имавте проблем со Грците. Во Бугарија се осеќате како Македонец или како Бугарин? Во Бугарија се осеќам како Македонец. А проблем со Грците имах само еднаш на морето, на Кавала. Ме видеа тука со статусот. Чекам да видам. И проблемот кој беше? Проблемот беше како лежевме таму на плажата, дојде еден Грк и взе да ми вика че ја не сум Македонец, че сум скопјанин, Македонија нема, Македонија е грчка. И така, горе-долу половин сат викаше, викаше, после бега.